Добре дојдовте во Акцент. На почетокот на емисијата, почитувани гледачи, со отец Александар Крстановски ќе зборуваме за најраспространетата слава, домашна слава во Република Македонија, посветена на светецот Свети Никола. Изминатиот викенд во Кичево се одржа регионален бизнис сајм, каде што освен од Општина Кичево, имаше представници и од Општина Струмица и Општина Кукуш, Република Грција. Во Националната установа Центар за култура Кочо Рацин во Кичево беше одржана премиера на театарската представа «Свечена вечера» во погребалното предпријатие од режисерот Јован Наумовски. И за крај на ова издание на Акцент ќе проследите разговор со повеќе представници од невладината организација «Преродба» од Кичево. Акцент започнува. Следете не. 19. декември е денот кога православните христијани го празнуваат Свети Никола. Позната слава, една од најраспространетите слави не само во Кичево, туку и во речиси сите градови во Република Македонија. За значењето на славата Свети Никола, на домашната слава која што ја празнуваат голем број на православни христијани, во ова издание на Акцент разговарам со отец Александар Крстановски. Отец, нека е за многу години овој православен празник и ако може нешто еве повеќе да ни кажете околу празнувањето на Свети Никола. За многу години, секако Свети Никола е несомнено еден од најпочитуваните светители, не само во православната црква, туку и на Запад, и може слободно да се каже дека може би е и светител со најразвиен култ помеѓу христијанските светители. Што се однесува до житието на Свети Никола, тој потекнува од Ликиската област во Мала Азија и е син на богати и побожни родители, кои уште од мал го воспитале во христијанската вера и бидејќи бил син единец, го посветиле на Бога. Тој се замонашил во манастирот каде што игумен бил неговиот стрикос, кој носил исто име Николај, и подоцна како свештеник се прочил особено со неговото милосрдие. Читајќи ги житијата на светиите и земајќи го примерот на големите подвижници, бидејќи монах, сакали тој да се осами некаде во пустина и таму да го гради своето спасение, да води подвижнички живот. Меѓутоа, имал видение од Бога, кој го пратил во светот помеѓу луѓето, укажувајќи му на тоа дека таму ќе го добие својот венец, односно, укажувајќи му дека ќе стане светител со својата работа, со својата мисија помеѓу луѓето. Подоцна станал владик, архиепископ на градот Мир во Ликиската област, затоа што го нарекуваме Свети Николај Мир Ликиски, и како архиепископ се истакнал со своето милосрдие. Доколку го читаме житието, на обширното житие на Свети Николај Мир Ликиски, ќе видиме дека таму има голем број на негови дела опишани, дела на неговото милосрдие. Доколку ја слушаме составената богослужба на денешниот празник на Свети Николај, ќе може да се забележи дека тоа што најмногу се велича во неговиот живот е неговото милосрдие, неговото смирение и неговата скромност. И се чини дека скромноста и милосрдието се двете главни карактерни црти на Свети Николај, по кој што тој е специфичен помеѓу христијанските светители. Секако, како што кажав на почетокот, Свети Николај е еден од светител со еден од најраспространетите култови во православниот, па и во западниот свети, затоа најголем број од населението кај нас го има за свој заштитник, за домашна слава Свети Никола, а покрај тоа и во пообемни размери Свети Никола е на пример заштитник на градот Бари каде што почиваат неговите мошти, а и се морнарите го сметаат за свој заштитник, бидејќи може да се прочита во неговото житие за чудата што ги направил спасувајќи ги морнарите од неволите кои што ги снаоѓаат
во нивната работа. Во рамките на проектот создавање на поволно деловно обкружување за економска одржливост на прекуграничниот регион Струмица Кичево Кукуш бизнис мрежа, после голем број на активности, обуки и работилници, општина Кичево во соработка со општина Струмица и регионалната единица Кукуш од Република Грција два дена го реализира регионалниот сајм во Кичево на тема органска и здрава храна Кичево Експо. На сајмот со своји штандови се представија 25 фирми од Кукуш, Република Грција и 15 од општина Струмица, фирми кои доаѓаат од различни индустрии. Освен изложбата на производите, во рамките на програмата се одржа и презентации и дегустација на прехранбени производи. Значи, општина Кичево е партнер на општина Струмица и општина Кукуш. Денес е еден регионален сајм кој го одржуваме во општина Кичево и е еден од сајмите кои се одвиваат во рамки на овој проект. Инаку проектот носи назив «Подобрување на деловото обкружување на регионите» и е во рамките финансиран на Европска Унија за меѓугранична соработка ИПА 2007-2013 година. Во рамки на овој проект беа предвидени повеќе активности, значи беа предвидени неколку работилници на кои бизнис секторот имаше можност да се запознае со стандардизација, со успешно презентирање на сајм. Работилниците беа одржувани напоредно и во Струмица и во Кукуш, во Република Грција. И сајмите во Република Грција, во Кукуш и Струмица беа реализирани, а денес сме сведоци на сајмот кој се одвива општина Кичево. Имаме 25 фирми од Република Грција, Кукуш и Поликастро и 15 фирми од Струмица кои ќе се презентираат со своји производи. И од овој проект општина Кичево се надева дека ќе го подобри деловното обкружување, дека преку B2B средбите бизнис секторот ќе има можност да се запознае меѓу себе, да види со кои методологии и производи располага и се надеваме дека може да се вроди одредена соработка, што ќе влијае во подобрувањето на деловното обкружување и се надеваме и на одредени вработувања, со што ќе влијаеме директно преку овие проекти на подобрување на економската состојба во општината. На свеченото отворање на сајмот своје обраќање има градоначалникот на општина Кичево Фатмир Дехари, раководителот за природни ресурси на регионот на Струмица Ѓоко Ристевски и советникот на општина Кукуш Павлос Стомаидис. За сите дејности застапени во општина Струмица и за перспективите што ги нуди ова општина, своја презентација имаше Совче Јанева, додека од страна на општина Кукуш беше извршена проекција на краткометражен филм во кој беа презентирани сите можности кои ги нуди ова општина од областа на земјоделството, индустријата, туризмот и други индустријски гранки. Освен во Кичево, предходно вакви сајми беа организирани и во Струмица и Кукуш. Театарската представа «Свечена вечера» во погребалното предпријатие ја доживеа својата премиера. Пред преполната сала во Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево, оваа театарска комедија повеќе од 2 часа го задржа вниманието на кичевчани, кои ужива во неколкуте чина на оваа представа. Иако со морбиден наслов, сепак содржината на представата ни малку не наликува на самиот наслов, односно истата е преполна со комични ситуации. Работена по текст на Иво Брешан, представата ја режираше познатиот уметник од Кичево Јован Наумовски. Во големата сала на Националната установа Центар за култура во Кичево, оваа вечер, премиерно, ќе се изведе новата представа со наслов «Свечена вечера» во погребалното предпријатие од режисерот Јован Наумовски. Господин Наумовски, добро вечер и благодарам што сте дел од емисијата Акцент. Неколку минути неделат од почетокот на првото премиерно представување на вашата нова представа, рековме со наслов «Свечена вечера» во погребалното предпријатие. Морбиден наслов, можам да речам така на прв печаток, зошто ваква тематика на театарска представа? Добро вечер до сите гледачи на Мега Телевизија и до гледачите на емисијата Акцент. Тематиката е самиот наслов на драмата, значи драмскиот писател Иво Брешан, хрватски писател, ја има напишана ова драма, «Свечена вечера» во погребалното предпријатие. Ние предходно, пред 2 години, ја изработивме неговата предходна драма «Хамлет од Долно Гаштане».
Така, што точно еве со Држински ќе се случува во ова представа? Дали може да откриеме некој сегмент, барем да видиме што точно тие сите актери кои што се вклучени во представата ќе прикажат со Држина пред Кичевчани? Значи, со Држината на представата е комедија. Односно, жанр на представата е комедија. Иначе, действието се случува во погребалното предпријатие, се случуваат заплети, продажба на гробница, измами, како да им се земе на мештаните гробницата и такви случувања кои малку во една паралела би направиле на спојка на моменталното случување што се случува и во државата. Така, колку време ви беше потребно да целосно ја изрежирате оваа театарска представа и колку актери се всушност вклучени во самата представа? Во самата представа се вклучени 18 актери и двајца тон и светло мајстори. Колку време ви беше потребно? Првично драмата е започнавне во мај, па направивне на мала пауза, бидејќи доста обемен и материјалот и има доста да координираш 18 ликови, ја одолживне и ја направивне доста подоцна од предвидениот рок што ни беше предходно замислен. Така, господин Умовски, вие сте активен на повеќе полиња од уметноста. Кога сме веќе еве кај театарските представи, ова не е ваша прва представа, мислам дека е четврта, така? Да се подсетиме еве кои беа предходните три и кога беа реализирани. Првата драма, односно моето првенче, односно каде што дебитирав како режисер аматер, беше Хамлет од Долно Гајштани, потоа режирав две детски драми, 2015 и 2016. Минатата драма беше токму на полноча предходната. Името малку ми избледе. Така, што да очекуваме во иднина од вас еве во ова поле од поглед на нели на режисерството на театарски представи, драми и така натаму? Дали да очекуваме за брз период и нешто ново како премиера поставено овде пред Кичевчани? За десетина дена е третата детска драма, се вика Писмо, па тогаш ќе ви откријам повеќе детали околу драмата. Господин Умовски, честитки за ова убава, навистина интересна представа. Се надевам ќе биде за сите посетители кои што вечерва ќе присуствуваат. Се надевам дека ќе има интерес да има и повеќе други представи во наредните денови, освен вечерашната премиера, и секако еве во очекување за десетина дена и на вашата нова детска драма. Благодарно суште еднаш и честитки. Под режисерската палка на режисерот на Умовски во представата беше ангажирана млада актерска екипа, која одлично се вклопи во секоја доделена улога. На вечерашнава премиера од представата Свечена вечера во погребалното предпријатие, која што се промовира овде во Кичево, веднаш до мене имам и двајца мои соговорници кои што се дел од актерската екипа на оваа нова театарска представа. Бојан Тренески. Бојан, кажи ми што е точно твојата улога во оваа нова представа и ако може нели еден краток опис на истата. Мојата улога е шеф на музиката. Јас сум диригентот на музикантите и сум делот из мамата која е припремана од страна на Грошковиќ и Мушица. Дали си може би присутен во текот на целата представа или има одредени чинови во кои што настапуваш, а во одредени не? Од 6 чина јас сум присутен во 3 чина, во 2, 4, 6 и има, не знам, влијателна улога во драмава. Дали ова е твое прво представување пред публиката на ваков начин преку глума, преку актерство во театарска представа или може би имаш и предходно учествувано во други? Има и предходно учествувано во разни скетчеви во основното училиште Кузман Јосифовски Питу, а има и предходно една драма спремано во исто аматерскиот театар Кичево во домот Кочо Рацина. Исто така, дел од актерската екипа е и Маријан Аврамовски. Маријан, соработката со
Режисерот на оваа представа Јован Наумовски е, не е ваша прва соработка, вие имате и соработувано на многу други проекти. Да. Кажи ми што е точно вашата улога во оваа театарска представа? Вечерва јас на оваа представа ја толкувам улогата шеф на гробарите и председател на синдикатот на погребалното предпријатие. И сме во контра со тие што сакаат да ја продадат гробницата, како што каже Бојан. Контра сме со власта тогашна во социализмот. И сакаме да го спречиме нештото цело време, па ќе видиме. Дали ти си еве присутен во сите чинови или како Бојан си во некои присутен, во некои не? Исто и јас во три, во прва, трета и во четврта сцена. Во другите не су, инаку исто мене ми е трет пат кај шо глумам пред луѓе. Имам учествувано до сега во две детски представи. Дедо Мраз и во претходната што беше во третата смена, па се надевам дека наваму ќе продолжам исто така да глумам пак. Ви посакувам успешна премиера, успешно да се представите пред кичевчани и дај Боже наредната 2017 да ве гледаме во уште повеќе вакви проекти. Фала. Благодарам. Како и предходните представи, режисерот Наумовски очекува и оваа представа да биде одлично прифатена од публиката, а нова представа пред кичевската публика најавува веќе за десетина дена. Во вечерашново издание на емисијата Акцент, почитувани гледачи, акцент ќе ставиме на работата на една невладина организација од Кичево, невладина организација која што се грижи за правата и се она што е актуелно и потребно за ромите кои што живеат во општина Кичево. Станува збор за Сдруженијето за развој и интеграција на млади роми и ромки, Преродба од Кичево. И во ова издание на Акцент ќе поразговарам и со председателот на ова сдружение, како и со неколку членови кои што активно членуваат и работат во ова сдружение повеќе години. Веднаш до мене е господинот Емин Мамудовски, председател на Сдруженијето за интеграција на млади роми и ромки од Кичево. Господине Мамудовски, добре дојдовте во Акцент. Вие не сте за прв пат гостин во нашата емисија. Благодарам што и овој пат се одзвавте и прифативте да бидете дел од ова, така речено, еве, интервју и едно поголемо представување на вашата работа. Добра вечер. Како што нагласите, јас сум Емин Мамудовски, председател на ова сдружение. Сдружение за развој и интеграција на млади роми и ромки од Кичево. Најнапред се заблагодарувам на ТВ Мега и на незините гледачи и поздрав до сите кичевчани и сите кои што ја следат ова емисија од мене, од мојата организација и од сите до сите кичевчани и ширум Република Македонија. Па, нашето сдружение кога го основавме како женски актив Преродба во 2002 година. Зошто токму како женски актив? Прибидејќи во тоа време, пред 15-тина години, егото на младите роми и ромки, односно на жената ромка, беше многу ниско. Зошто ниско? Затоа што имаше многу млади малолетнички склопени бракови. Тоа е еден од последиците, така речено, од причините. Второ, низок степен на образование. Голема невработеност, исто така. И од тој аспект, да не набројувам, ние се решивме да и го основаме овој актив како жени, млади, ромки. Понатака, кога зеде замав на голем број на активности, посебно на намалување на трибини, работилници, обуки за намалување на малолетничките бракови, зеде еден голем подем на развој на сдружението и членовите во поглед на оваа страна за да се намалат тие малолетнички бракови. Понатака, ние го подигнавме степенот на образованието. Ние немаме голем број на посебно на женски кадар пред 15-тина година кој го завршуваа средното образование. Нашата цел беше подигнување на степенот на образованието, посебно на целната група на млади роми и ромки од основното
образование кога се преливаат за во средно образование. И тој степен ние го постигнавме, прибидејќи ги мотивиравме учениците и оние што го немаат до завршено основното и средното образование да си го дозавршат образованието. Исто така работевме и на семејното насилство. Покрај семејното насилство, значи врз жената и врз децата, ние се вклопивме и во координативното тело на Општина Кичево за семејно насилство, каде што подготвивме една заедничка стратегија за намалување на семејното насилство преку трибини, преку советувања, преку препораки во склоп на сите чинители и асоцијации на ова тело во Општина Кичево. Гледајќи ја се вкупната, значи, активност на Сдруженијето, кое постигна значајни цели и активности, значи, локални активности, зборуваме, ние во текот на самиот период имаме доста обуки преку Центарот за развој на заедницата во Кичево, каде што голем број на кадри ги поминаа тие обуки од страна на Сдруженијето. Во Сдруженијето, од почетокот како мала бројка, која ја чинеше околу 20-тина, значи, членови, денес постигна една цел од бројка од 100 членови кои ги поминале, значи, сите овие обуки, работилници, семинари и така еден степен напред постигна Сдруженијето во неговиот развој и интеграција во институциите на општината, а посебно градење на капацитети на сите членови во Сдруженијето, градење на капацитети на невладината со сите сдруженија и институции во општината. Така да, со самиот развој и интеграција, денес чекориме напред, од каде што еве имаме позитивни резултати од семинарите, работилниците, постигнати сертификати, потврди и други постигнати резултати околу вработувањето. Да ја нагласам и таа точка, дека во текот на самиот период ние се залагавме на поголем број на самохрани мајки, исто така да им излеземе во пресрет со препораки за нивното вработување. И така да една бројка успеавме во разговор со институциите да бидат вработени во институциите на системот во Општина Кичево. Преку сите овие, значи, активности, нашата мисија беше исто така ангажирана за афирмирање, негување на културата и културните вредности на ромската заедница во Кичево, каде што со самата пререгистрација на Сдруженијето од Законот за фондација и Сдруженија, ние Сдруженијето сега прерасна во една форма не на активна жени, него Сдруженије за развој и интеграција на млади роми и ромки. Така да во тоа Сдруженије сега активот на жени и ромки остануват како секција, попратена и уште една секција на фолклорната група која што го негува фолклорот, носијата, обичаите и традициите. Тоа може да се виде видно од денес од фотографиите кои ви се приложени на паното. Исто така, нашата визија е да прерасне ова сдруженије во едукативен центар во чиј состав ќе функционираат сите зацртани задачи. Исто така, нашата цел е да се осознае и подигне етничката и националната свест на ромите за нејзиниот идентитет, обичај, јазик, култура, носија, миграција на доселување и така натаму. Сметам дека преку сите нашето лого е интеграција
за подобро утро на сите. Мотото наше е «Стасај го времето». На нашата територија на Општина Кичево и регионот, своите активности Сдруженијето ги насочува и спроведува преку советувања, трибини, работилници, семинари, водење и раководење, значи со работилниците и така натаму и така натаму, каде што постепено се забележуваат значени резултати во општината, регионот и пошироко во Република Македонија. Така, господине Мамудовски, отприлика ете, ја слушнавме, го слушнавме историјатот на вашето здружение. Сте еве активни, можеме да речеме, на повеќе сегменти, оние што ги кажавте од областта на животот на ромите во општина Кичево, од активна жени веќе преминува во едно поголемо здружение кое што се грижи за ромите во општина Кичево. Кажете ми еве, вие како председател на ова здружение, колку сте задоволен од досегашната работа, може ли еве да издвоите неколку поважни проекти кои што поминале и од кои ромите во општина Кичево имале бенефит, и се разбира, нели, сите овие активности сигурно ги спроведувате и во соработка со други организации, дали се тоа од државната власт, локалната власт или некои други невладини организации од нашата држава. Каде точно се позиционирате вие? Значи, сепак е ова една невладина организација која што претежно акцент дава на животот на ромите во Кичево. Меѓутоа, што е, еве, да речеме, освен она што вие како цели и задачи ги посочивте во ова ваше излагање, што е она што конкретно досега го имате како проект сработено, односно поважен проект кој што е од значење за ромите во општина Кичево? Па во изминатиот период, според акциониот план и програмата на здружението, имаме позначени задачи, односно активности спроведено. Може да кажам слободно во делот на културата. Затоа што културата и фолклорната ризница кај ромската заедница представува еден символ за препознавање на етничкиот идентитет. Затоа во минатото голем број на млади не си е познаваат доволно собствената култура, собствениот јазик, собствените обичаи, така да на тоа поле ние имаме постигнато значаен проект «Развивање на ромската култура и културните вредности на ромите во општина Кичево». Еве, неколку години, последниве години, може да кажам слободно дека со финансирање од локалната самоуправа на општина Кичево, ние секоја година спроведуваме по две активности. Од средствата на локалната самоуправа, сака да им се благодарам однапред на господинот градоначалник Фатмир Дехари и неговиот кабинет кој ни помогнаа, значи, во финансирање на овие локални проекти, посебно во делот на културата за 8 април, денови на ромската култура и мултикултурниот ден од групата Вреди да си од Кичево, и тука имаме значајни резултати постигнато со афирмирање на носијата, презентација, значи, нашиот штанд како една од значајните активности, со нашата литература, брошури, постери што ги имаме, и така да бидеме препознатливи во јавноста, ние веќе постигнавме еден успех на препознатливост со овој наш ентузијазам на млади таленти кои ја презентираат културата, фолклорот и така натаму. Во друг сегмент може да кажам дека сега работиме за развојот на предприемишвото на ромите. Значи, проектот гласи социјална инклузија на корисниците на социјална парична помош и млади брачни парови невработени за олеснет пристап кон пазарот на трудот. Што сакаме со тоа да постигнеме? Сакаме, значи, да ја намалиме невработеноста. Значи, да ја зголемиме вработеноста, а да ја намалиме сиромаштијата. Затоа што денес имаме голем број на млади кадри кои го завршиле средното образование.
Еве веќе неколку кадри од високото образование се веќе и вработени. Значи во општествениот сектор имаме неколку млади девојчина, може да речам и машки пол, кои се вработени со високо образование во општествениот сектор. Имаме, значи, во општината, имаме во основното училиште Санде Штериовски, имаме исто така, значи, и еден поголем број како предприемачи во пазарот на трудот. Имаме исто така и еден голем број на вработени самостојно вработување за нечиски дуќани, колониални дуќани, така речено, и други струки кои му се потребни на пазарот на трудот, односно на работодавецот. Јас тука само би се надоврзал, штом веќе го, нели, го начнавте оној дел од околу образованието на ромите. Од повеќе години наназад, нели, државните релевантни институции, имаме податоци дека кај ромското население сепак е проблем делот околу писменоста и околу образованието. Знаеме дека во моментов и основното и средното образование е задолжително, меѓутоа може би постојат се уште семејства, како и вие што рековте, од посиромашни семејства кои што ете недоволно комуницираат со сите институции кои што се во општината и државата, па нивните деца остануваат надвор од образовниот систем. Колку вие како невладина организација допринесувате и ги информирате тие семејства, да им дадете, нели, до знаење дека и нивните деца мора да се школуваат и да влезат во тој образовен систем, за потоа да може да си продолжат во својот живот со своја професионална кариера. Токму на тоа, покрај нашата невладина организација Преродба, што дава заложба за подигнување на степенот на дообразованието на ова целна група, постојат и други невладени ромски организации каде што во коалиција, како што е Преродба, Месечина, Бела кула, Сдруженијето, работиме на еден проект за доживотно образование на засегнатите страни, така речено, посебно целната група на оваа категорија на млади дечиња, а и возрастни, за да завршување на осмолетката и средното образование. Па се надевам дека овој проект во иднина ќе ни се прифати. Така, што еве вие како здружение во моментов работите и кои проекти би ги имале како план или може би веќе ги имате и донесено на ваши седници, на ваши состаноци за наредната 2017 година? Па се надеваме сега, баш тука ми е и програмата, се надеваме дека покрај активностите што досега сме ги реализирале, во секторот за социјална инклузија на ромите, нагласи, е предприемништвото како еден главен адут. Исто така, вработување на она категорија на млади кадри кои го дозавршиле средното образование и да се интегрираат во сите текови на општествениот сектор, во институциите, во државниот сектор, исто така и во бизнис секторот. Во делот на културата и спортот, повторно, значи да го негуваме, да негуваме културата, културните обичаи, традиции и нормално и спортот за младите. Во делот на комуналните потреби, ние сега се надеваме дека со акционниот план локалната самоуправа ќе го прифати, веќе дел од активностите ни прифати да се бекатонираат останатите улици во населбата Пашино, каде што во делот на улиците Струшка, Крагуевачка и Линица, останати се уште 3-4 улички да се добекатонират. Тоа е некаде околу 2300 квадрати или околу 700-800 метра да се дозавршат. Во тек е сега една улица кај населбата Мексико, каде се веќе и
почнуваат да се бекатонират околу 300 метра. Се надеваме дека голем број на улички кои што во изминатиот период не се дозавршени во 2017-18 да се дозавршат. А за можам да речам за пофалба е дека се планира од страна на општината да се направи и изгради една социјална зграда за ранливи категории и млади брачни парови од ромската заедница, па се надеваме и ова активност на овие ранливи категории се заврши и тие да се имат свој топол дом, затоа што голем број на ете така млади брачни парови живеат малце помизерно, во една соба, во две соби, така речено, а во населбите каде што е во сточниот пазар на таа страна кај улица Прилепска и Мексико, населбата, таа е исто така млада населба, но може да кажам дека се црно, не е црно, има и бела страна кај ромите, како што нагласи во почеток, има околу 280 куќи или семејства кои екзистираат во западните земји. Значи, има добар стандард на живење, добри куќи има, значи, мови куќи имат. Е, сега, како и во секое село и град, постојат, значи, такви семејства позагрозени, а тоа си го прави нормално и транзицијата од општествен во приватен капитал, голем број, значи, после транзицијата останаа без работа на ромската заедница и така својата екзистенција се најдува надвор од Република Македонија. Веќе последно време имаме зачестени преливања на младите во западните земји, тоа е се поради екзистенција, барат подобар живот, подобар стандард, нема овде толку доволно вработување, но ние се надеваме дека за едно 10-15 години Република Македонија ќе го подобри својот стандард, така да нема да има преливања на младите без разлика од која етничка заедница да се, и така и од нашата заедница ќе имаме подобар живот за живеење. Накај би сакал да ги поздравам сите мои членови од организацијата и пријатели и симпатизери, нека побелат во нашето здружение, отворени се вратите, сакаме да соработуваме со сите чинители и субјекти, и со невладин сектор, и со бизнис сектор, и со обштествените организации и институции. Ние сме за интеграција, ние сме за развој, ние сме за доброто на сите чинители без разлика на која етничка заедница припаѓаат. Ние сакаме, значи, да водиме топла клима, братска љубов, да живееме со сите и да си помагаме едни со други. Јас тука би завршил со овие мои излагања така. Така, да се надеваме дека ромите секогаш ќе го најдат своето соодветно место во сите институции. Еве, да направиме и една констатација дека долги години наназад ромите се и министри, и пратеници, и директори. Да се надеваме дека тоа и понатаму, нели, ќе биде така, дека како етничка заедница ќе бидете дел од сите оние државни чинители, општински чинители кои што го креираат обштественото живење во нашата држава. Мој соговорник исто така во ова издание на Акцент е уште еден член на оваа невладина организација, тоа е господинот Јован Дамјановски, кој што е председател на надзорниот одбор на невладината организација Преродба. Господине Дамјановски, колку време сте вие во оваа невладина организација? Еве интересен податок дека имаме и македонец во оваа невладина организација, која што ете најмногу ги застапува, нели, правата на ромите. Значи, колку време сте вие и кои се вашите ангажмани во оваа невладина организација? Добро вечер на гледачите од емисијата Акцент, исто така и на сите гледачи на Мега Телевизија. На Мега Телевизија, што ни овозможи на ваков начин да извршиме промоција на нашата невладина организација.
Јас, Јован Дамјановски од Кичево, во невладинава организација Преродба од Кичево, сум од 2006 година, значи една полна цела деценија. Пред се, мојето ангажирање во почетокот како член на невладината организација беше да извршам техничка поддршка на проектите, на активностите на невладината организација, воедно во врска со преведувањето од македонски на англиски и обратно на документите кои невладината организација не само на локално рамниште, него и во меѓународните организации каде што имаше можност за проекти и ангажирање да има. Ова што напоменавме дека стартот на невладината организација како носител е ромската заедница. Меѓутоа, од својот зачеток невладината организација Преродба прераснува и прерасна во мултикултурна, значи во составот на невладината организација Преродба, покрај носителот на ромската заедница, има членови кои се македонци, турци, албанци, бошњаци и други. Значи, мултикултуризмот е изразен и мултиконфесионалноста, така да дава можност за соработка. На тој начин, да речеме Македонија во мало или Кичево во мало, овозможуваме тежиштето кое, односно мисијата и визијата на невладината организација, каде претежно се членови роми, да дадеме можност за побрза и поефикасна интеграција на ромското население во општината Кичево, да тие лица што побрзо извршат инклузија во општествените текови, дали е тоа во системот на вработување, во системот на вреднување, во системот на активности кои се на локално рамниште. Моето понатамошно ангажирање во невладината организација беше да представувајќи ја неа, значи доследно, да присуствувам на голем број на обуки, предавања, работилници, семинари кои беа организирани од страна на центарот Таксо, значи тоа е канцеларија која врши поддршка од страна на Европската унија за македонски невладини организации преку USAID, значи помошта од Соединените американски држави према Народна Македонија, UNDP, значи меѓународната светска организација и други организации кои овозможија да се врши специфична едукација по разни области и гранки и со таквото завршување на тие обуки специјалности по враќањето во невладината организација имав неможност да ги споделам, имав можност да ги споделам материјалите и знаењата со членовите на невладината организација, со тоа што се даваше можност на сите поголем дел од членовите да ја сватат мисијата, визијата за што поедноставно или поефикасно повикасна можност да населението од ромската заедница во нашата општина има можност што побрзо се интегрира и да тие лица имаат можност да добијат функции, работни места во организации, дали е тоа во државните институции, дали е во невладиниот сектор и све. Од пред се би дал дека моето ангажирање преку пренесување на знаења, значи добивање на знаење и пренесување во матичната невладина организација, не само во границите на Република Македонија, имав можност од 3 до 8 јули 2011 година мојата невладина организација Преродба од Кичево да ја представувам во Брисел, Белгија, значи преку една студиска посета, работилница, на темата баш која сега зборуваме, а тоа е слободата на изразување и медиуми за Западен Балкан и Турција, каде што достојно и доследно ја представував организацијата, а на истата работилница,
во Брисел, Белгија, присуствува представници од поранешните југословенски републики, представници од Турција, од Исланд, од Белгија и други држави. Исто така и од тоа искуство беше пренесено многу работи и елементи, значени содржини кои на дел од невладината организација им беа во значај за да можат да работат истите, за да ги знаат начинот на изразување во медиумскијата сфера, дали е тоа во пишаниот збор, дали е тоа радиото, телевизијата, значи сите медиуми што се поврзани. Значи, и тоа е еден начин на една артикулирање на една ромска заедница во обштествениот живот на Република Македонија, односно во обштествениот живот на Обштината Кичево, кај што ние живееме и соработуваме. Во поново време, моето ангажирање е претежно се однесува на делот на едукација на младите роми и ромки, кои сакаат да имат можност за вработување и самовработување во смисла на едукација за правење на бизнис планови, бизнис можности и она што дава можност, значи да направиме еден байпас, односно спој помеѓу тие невработени млади лица и општината, да ни овозможи во кои сегменти, во кои сектори имаат можност и простор да се вработат или само вработат и да имаат подобар живот, подобра екзистенција, односно социјалниот дел да го отстраниме, односно да и тие бидат екзистирани и ги живеат истите можности и права што секоја заедница и секој припадник на општината Кичево може да има и можности и права. Како активни членки, ромки во невладината организација Преродба се и Семра Мамудовска и Хермина Џабировска. Семра, кажи ми, од кога ти си член на ова невладина организација и колку си задоволна еве од твоето досегашно активно учество? Пред се, добро вечер на гледачите од Мега Телевизија. Јас сум Семра Мамудовска, имам завршено средно медицинско образование и сум член на ова организација скоро цела година и сум баш задоволна бидејќи учествувам во повеќе проекти, заедно соработуваме со други од другите проекти, да речам, луѓе невладени организации. Така, Хермина Џабировска е уште едната наша соговорничка, исто така членка на ова невладина организација. Хермина, кажи ми ти од кога членуваш и колку си ти задоволна од твоите активности? Пред се и од мене добро вечер. Јас сум Хермина. Сум член веќе околу исто цела година. Задоволна сум бидејќи се унапредуваме, се запознаваме со нови луѓе, и сме дел од повеќе проекти. И имам завршено средно училиште во Мирко Милевски, Обшта гимназија. Во сена се сум задоволна, интересно е, се дружиме, се почитуваме и така. Што би им препорачале еве на останатите млади заинтересирани кои што ете можеби сакаат да бидат дел од вашата невладина организација? Па да се вклучат во ова организација, да запознат нешто ново и да бидат се повеќе активни. Тоа. Исто јас, да добродојдени се, да дојдат, да ни се приклучат, интересно е, се дружиме, се запознаваме, нема што да изгубат и тоа е тоа. И тука некаде, почитувани гледачи, е крајот на уште едно издание на емисијата Акцент. Се надевам дека и овие содржини беа интересни и ако е така, тогаш ви поканувам да не следите повторно за 7 дена во истото време. Довидување.